Во гимназијата Љупчо Сантов се одржа четвртата по ред мобилност од проектот „Осумте струни на нашите лакови“. Домаќин беше Турција, поточно градот Баликешир. Поради состојбата со ковид пандемијата, активностите предвидени во проектот се реализираа онлајн. 12 ученици и професори од Средното училиште Љупчо Сантов беа вклучени во реализацијата. Во тековните пет дена, активностите кои учениците ги реализираа беа распоредени според утврдена агенда. Најпрво преку видеозапис беа запознаени со училиштето во Баликешир, со интериерот и екстериерот и како функционира самото училиште. Потоа беше прикажана кратка обиколка на самиот град, историски места и архитектура, со која се отсликува убавината на овој град. Во текот на наредните денови беше прикажана традиционалната храна и пијалоци кои се приготвуваат во земјите учеснички, музичко-уметнички точки, а потоа следуваа и презентации од страна на учениците, учесници во проектот од сите земји: Македонија, Португалија, Италија, Англија и Турција. Учениците решаваа тест за различни интелигенции, крстозбор, осмосмерка, квиз. Сите на свој начин со своите идеи ја претставија и целта на проектот: сплотување на различностите, почитување и прифаќање на вредностите и културата на сите земји учесници. Преку овој проект учениците активно учествуваа и во воннаставни активности, што е показател дека и покрај пандемијата се активни на полето на реализирање на училишните активности.